Отца и Сина и Святия Дух. Аминь. Возлюбленные от Христа Бога, братья и сестры, Христос воскресе! Христина воскресе! Христос воскресе! Христина воскресе! Христос воскресе! Христина воскресе! Радостный дом! Христос воскреснатиот, денес ја носи радоста што произлегува од еден ноторен, незаобиколен, непобитен факт. Ека денес ги славиме нашите свети покрстители и просветители, светите солунски браќа, родени браќа по крв, Кирил и Метод. И двајцата синови на угледни солунски родители, граѓани на градот Солун. Извонредно добро образовани и воспитани во христијански дух, своето образование најчесто достекнувале на тогаш единствениот, најголемиот и вистинскиот, единствениот вистински универзитетски центар на планетава Земја, Цариградскиот универзитет Магна Варна. Свети Кирил заврши како професор на тој факултет на катедрата на која што предаваше големиот, ненадминатиот, византиски хуманист, невиден богослов и енциклопедист, светиот патриарх Цариградски Фотин. Свети Кирил му бил асистент на свети Фоти Цариградски. Имал пристап кон личната, домашната библиотека на свети Фоти Цариградски. А што значи тоа? Тоа значи следно. Тој може да влезе во библиотеката на својот професор и ментор и да ги чита во оригинал делата на античките философи и првите отци на црквата. Од свети Фоти чувани во нивната оригинална јазична предлога. Таква привилегија не може да има ниту еден западен интелектуалец за време на ренесансниот и хуманистичкиот период, карактеристичен за западните културни народи, бидејќи тие делата на големите отци философи на црквата, и он е пред нив, односно пред Христа или до Христа, големи мислители на паганските народи ги читале во превод на латински од арапски. Можете сега да замислите какви се нашите покрстители, нашите духовни отци, Методија и Кирил. Братот на свети Кирил Методиј бил одлично образован во воените стратегии и вештини, поради што долги години бил поставен за управник на македонските области. А тоа значи дека живеел и действувал во словенска средина и на тој начин дошол и до клучните знаења за словенскиот јазик, кој што бил јазик во фаза на создавање. Немал своја, не бил артикулиран во денешна смисла. И потоа, после долгогодишна служба, тој ја напуштил армијата
на која што и служил, и се оддалечил на планината Олимп, каде што се замонашил и со целиот свој живот му служил на Господ. Тако бил пак братот на Кирил Методи. Такви светила, браќи и сестри, ги представуваат нашите историски корени, почнувајќи од 9 век, почнувае така наречената Свето Кирило Методиевска епоха, која што е епоха на голема просвета на словенските народи. И во знакот на тие постигнувања се одбива или треба да се одбива нашето сегашно постоје. Оној кој што ги заборава своите корени, кои задира до 9 век и делото на светите браќа Кирил и Методи, тој се заборава себе си и станува лесен плен на сите можни пропаганди, кој што има за цел да ни го одземат идентитетот на сите планови од нашето историско и метаисториско постоје. Делото, големината на делото на светите браќа не е во тоа што успеале да не описменат, ниту во тоа што успеале најсветите книги, Стариот и Новиот Завет, литургиските, односно богослужбените книги на Светата Црква, но и патристичката литература до нив создавана да ги преведуваат од еврејски, од грчки и од сириски на словенски јазик. На тој начин нашиот јазик тие го подигнале на ниво на тогаш најраспространетиот јазик на планетава Земја. Тоа што денеска е англискиот јазик, тогаш тоа бил грчкиот јазик. Нашиот словенски јазик, јазикот на нашите предци, ги постигна височините и славата на грчкиот јазик. Но вела, нивната заслуга за нас, словенските народи, не го наоѓа својот врв во тие постигнувања, туку во фактот што не родија за Христа Господа, ни го открија Христа Господа, единствениот вистински Бог, освен кого што други богови нема. И таа е нивната најголема заслуга, и току затоа можам да кажам и ние, и денеска, и додека после светов и веков, ќе живееме со чувство на вечна задолженост кон нив. Иако тие ништо не направија со намера да не задолжат. Зашто горе долу сите тие и нивните свети ученици завршија маченички, ги дадоа своите животи за Христа Господа. Но така што еден голем народ со големо стебло и небројни гранки, како што е словенскиот народ, го приведува кон Христа, односно кон спасение. Светите браќа со преполни со благодат Божја, исполнети со Духот Свет, кој осветилтува и оживотворува се до што ќе се допре, а дише каде што сака и допира секого и се што е отворено за него. И нас, некогашните пагани, чија култура била изразено субкултурна,
ја осветија и ја просветија и ја зазелена така што го овозможија незиниот допир со се светиот и животворен дух Божи. И седел дека го имаме во себе, седел дека го дишиме, седел дека живееме со него и за него, нашите перспективи ги пробиваат перспективите на историски детерминираниот свет и не се очуваат со огромните схатолошки потенцијали со кои што Бог не дарува по молитвите и по светоста на подвигот на денеславените браќа отцову Кирил и Методи. Амин. Христос воскресе! Христос воскресе!